Првпат во живот куров се реши за кредит. Зашо овој Путин ми касни со три плати и викам, ајде да земам првпат во животот оној потрошувачки кредит, да си купам кола, половна, али појака, подобра, некои други две-три ситници да завршам домашни, викам, ајде, викам, еднаш се живее, никад у живот куров не подигнал кредит. Добро, као, средивме документација. Ама оној кредит онака шо, за да биде фиксна каматава за сите години, значи осигурителна компанија, демек е гаранција дека у случај на смрт она ќе ги покрие трошоци на банкава. Се врзале криминалциве од една и од друга страна, си потпишале договор. Демек у случај да умрам. И ако знаат, тоест може не знаат, али да им кажам, овај, куров вечно ќе живее во вашите срца. И куров вечно ќе ви биде пред очи, нели, мислам на оној тајниот агент на Путин, куров, тоест јас, тоа кодното име мое, не се. И као, без проблеми ми одобруваат кредит, и ја сваќам, пошто ние глумциве немаме појма финансии, искрено, еве да признам дека ефте за нешто не ме бива, ама па добро знаеме да собереме еден и еден, два и два, два плюс три, тоа добро ни одат тие основни математички операции. И ја сваќам, среќа што тоа го дознав, пошто никогаш не сум земал претходно такво нешто, дознавам дека осигурителнава компанија у стартот кредитот ти лапа 750 евра на лепе очи. И плюс некои трошоци, ти фактички, ако си побрал 12.000 евра кредит, ти си искачаш од банката со 11.100 евра. Али каматава ти тече како да си земал 12.000. И викам, така ли е ова? Нели, глумциве глупи за такви работи. Да, господине, така е. Е па, да им кажете на тие осигурителната, да се фатат за куров, тоест да го пуштат куров и више куров нема да го видат у живот. А исто така и вие за вакви работи. Овај, знам дека вие, пријатели мои, дами и господа, мажи и жени, кои што ме следите, ги знаете овие работи, ги знаев и јас, но, нели, кога ќе дојдеш директно се соочуваш дека ние живееме у држава на крадачи. Значи, оваа држава постои сиромашните да ги доосиромашуваат. Не ме сваќајте погрешно, тешко на оние кои што мораа да дигаат кредити заради болести на своји, на деца, на блиски, кои што мораа да креваат кредити за да јадат у месецот, за да платат сметки, тешко на тие луѓе. А ја без кола сум две години и можам и понатаму без кола. Затоа реков, пуштете се од куров, више куров вие нема да го видите. Многу ми е драго што, ако ова допре до некој од вас, како еден вид на, ете, инфлуенсерска порака, ако можете, никогаш немој да се задолжувате кај банки, кај осигурителни компании. Немојте у животот ништо да имате со тие лопови. Колку што можете. Колку помалку можете, овај, избегнувајте, колку повеќе можете, избегнувајте контакти со нив. Јас сепак се надевам дека Путин у наредниве месец-два ќе ми ги исплати платите и дека ќе можам јас да куров да го ставам нова кола, нова е. Ако стигнат платите, тогаш нема ни половна да ми треба, нели? Но да видиме, и таму има некои проблеми, нешто, правел некоја нова нуклеарка, па не му стигале пари, па скусило буџет, па вика, стрпете се на нас, агентиве, ни вика. Особено ти, куров, стрпи се, пошто многу те цениме и така натаму. Значи, во овој предизборен молк, затоа сакав само да ви ја пренесам оваа порака што не се однесува на политичарите и партиите, а поинтересни работи ќе чуеме утре. Се гледаме.